Се наоѓам после превојот Слива на територијата на општина Прилеп, некаде над 1100 метри надморска височина, во аторот на селото Бонче и Дуње, каде што е еден од краците на овој голем пожар, кој што се простира со пожарна линија подолга од 20 километри. Овде ќе се обидеме пожарот да го спречиме да префрли од другата страна на асфалтираниот пат. Од она што можам да го забележам непосредно, горат пред се трева, грмушки, но има и шума. Во текот на ноќта ќе останеме на ова подрачје рано наутро, повеќе од 200 луѓе, професионални пожарникари, војници, полицајци, вработени во национални шуми, но и локално население, ќе го нападнеме пожарот и ќе се обидеме да го ставиме под контрола. Исто така, еден полициски хеликоптер и еден ер трактор на дирекцијата рано наутро ќе почнат со дејство. Во текот на денешниот ден, хеликоптерот и ер тракторот не можеа да дејствуваат поради високата чад. Се надевам дека утре ќе имаме подобри метеоролошки услови за истите да дејствуваат.